най-мощните знаят, че е тоя поръз. Ова за първ път иначе го почувствува и гостиварските кошаркари, кои загубия от гостите от Охрид. Речи си во сите 40 минути гостите беа во водство. Гостиварци во неколку наврати пристигнуваа до поен разлика, но веднаш потоа следеа грешки, што охриджани ги користеа за зголемување на водството. На крајот на третата четвртина се чинеше дека гостивар ја превзема играта, имаа само еден поен за остаток и две минути пауза за договор за последната четвртина, но следеше период од 3,5 минути, каде домачините не успееа да постигнат еден поен. Па резултатот во 34-та минута беше 59-69, 10 поени, кои домачините тешко можеа да ги достигнат, иако во еден момент пристигнаа на 2 поени разлика, но повторно грешките пристигнаа, кој очигледно бе од желба за победа. Клубот е формиран само пред еден месец и цената на поразот е нивната се уште неуиграност. Капитенот на Гостивар вече размислува за реванш. Ќе се бориме пак до самиот крај, до крај на првенството. Сепак, оките е по-квалитетна екипа, изиграме машки со срце, направиме некои наши грешки, но тоа. Че има и реванш? Да, се разбира секако. Во Охрид, во вториот период, трябваме пак се од себе и мислам се надевам на победа. Че биде тешко до крајот на првенството, потенцијалот на гостиварци е огромен и тие ќе бидат се посилни од надпревар во надпревар, истакна помошник од тренер на Охриджани. Овој надпревар со право го оправда епитетот на дерби. Почеток е на лига, резултати до сега беа такви да со две победи ние и Гостивар. Екипа Гостивар силна, на домашен терен нарочно, под овако публика. Единствено што недоволен фон на играчи за да го издржи ова све до крај. Мислам дека имавме ние малце подолга клупа и поискусен состав и го преломивме надвор кога требаше. По неколку испади на тренерот на Охрид, судиите му досудија техничка. Тоа е тренерска работа, тоа е пресија голема, тоа се ние само кон суди, мало амбиентот, мало ние имаме една многу лоша положба од клупа кон семафоро, него гледаме од кошаркарска табла и неколку пати побаравме најнормално што се протумачи малце поинако. Во 2009 година тогашниот клуб Гостивар во надпреварот против Младост играше пред преполна сала. Од тогаш до денес столчињата беа постојано празни. Вчера се бараше место повеќе и повозрастните навивачи се подсетија на верноста на публиката. Салата ечеше од сите страни, а и покрај поразот публиката ги испрати кошаркарите со полна поддршка. Надпреварот заврши со резултат 76-82, а по четвртини 19-19, 16-22, 24-19 и 17-22. Следната сабота, Гостивар гостува во Битола на Мегдан против Пелистер.